Возниот парк на Штипското комунално претпријатие Стипион се збогати со уште едно возило. Станува збор за соларка која го набави општина Штип. Обврска на општината е да се грижи за јавните претпријатија, а тие со своето домаќинско работење да придонесуваат во обнова на возниот парк. Направивме јавна набавка за возило соларка за чистење на снег, истакна градоначалникот на општината Штип Благој Бочварски, додавајќи дека прв пат општината добива вакво возило. 30 години општина Штип нема набавено и јавното претпријатие Стипион вакво возило од ваков тип за чистење на снег и се сеќавате на сите оние снимки, слики во кои што бевме критикувани како општина заради начинот на одржувањето на улиците при зимски услови. Токму поради ова, во една постапка тендерска набавивме половно возило за чистење снег, кое што и оваа година, доколку се јават такви потреби, но и во наредните години, ќе биде од корист на граѓаните на општина Штип за брзо и ефикасно чистење на улиците при снежни врнежи. Се работи за помал тип на возило поради конфигурацијата на теренот на градот, додаде градоначалникот Бочварски, според кој истото ќе може да пристапува до сите непристапни улички во општината. Возилото е 2,1 милиони денари, плюс ДДВ, со што ова возило во наредните години ќе биде целосно од корист на граѓаните на општина Штип. Со домаќинско и внимателно трошење на народните пари успеавме да обезбедиме инвестиции, но и реконструкција и обновување на нашиот возен парк, потенцираше градоначалникот Бочварски. Од неодамна во функција Стипион го стави возилото Пајак, кое го доби како донација од град Скопје, а од Агенцијата за запленет имот општината Штип за потребите на јавното претпријатие Стипион доби и возило Комбе.